Власта и опозицијата обединети во честитките по повод 130 години од денот на македонската револуционерна борба, но поделени и натаму за одредени политички прашања и околу датумот за одржување на престојните председателски и парламентарни избори. Шефот на државата Пендаровски во својата честитка не пропушти прилика уште еднаш да ги повика власта и опозицијата, но и граѓаните да се обединат околу заедничката цел за европска, демократска, но и функционална правна држава. Како што борбата на револуционерната генерација беше за слободна и праведна држава, така нашата борба денес мора да биде против корупцијата, непотизмот и криминалот, што раѓаат недоверба, социјална неправда и масовно иселување на младите. Како и пред 130 години, така и ние мора да ги надминеме нашите поделби и да се обединиме околу заедничката цел – демократска и функционална правна држава со еднакви можности за достоинствен живот и напредок на секој нејзин граѓанин. Стои во честитката на Пендаровски со сличен став за обединување. За клучните прашања на државата во својата честитка на Фейсбук се огласи премиерот Ковачевски, наведувајки: континуитетот на борбата за слобода и придонесот на револуционерите во реализирањето на вековниот идеал за независна македонска држава е денешен мотив од Република Северна Македонија да создадеме европска и напредна држава. Обединети храбро и со забрзан чекор да продолжиме по европскиот пат и да обезбедиме прогресивна иднина за нашите деца. Сепак и покрај пораките за сплотеност не изостанаа и различните партиски гледишта и ставови околу одредени прашања поврзани со правната држава и евроинтеграциите, откако првиот опозиционер Мицковски на свечената прослава на градскиот плоштад и порача на владата да земе лист хартија и на него да ги испише датумите за председателските и парламентарните избори. Одвратно и со мачнене за гледање сликата со која ја уништуваат правдата. И тоа оние кои скокаа на ладата и избореа за правда кога беа опозиција. Судиите од тефтерчињата станаа нивни слуги, но треба да знаат, гледајќи ја нивната лукавост, дека нема во новата влада на доаѓање на ВМРО-ДПМН да најдат нова преградка, туку и тие ќе се соочат со правда. Може криво да седат, ама требале право да судат. Разбирам кога велат дека Ковачевски никој не го слуша во владата, затоа што ниту министрите, ниту вице-премиерите, а ниту кај негово партија му имаат почит. Еве му еден предлог. Нека земе бел лист хартија и нека напише било кој датум сака помеѓу двата најголеми дверски празници, едната пролет, и да одржиме парламентарни и председателски избори на еден трошок. Од Бихачка пак денеска само кратко на ова возвратија дека изборите ќе бидат во редовни термини пропишани според законот. Нашиот став е принципијелен и нашиот став е непроменет. Изборите ќе бидат наредната година во редовниот термин, прво председателски, а потоа парламентарни избори. Да се надминат поделбите, во својата честитка потенцираше и собранискиот спикер Џафери, наведувајки: споменот на старите битки кои не довеле до тоа што сме сега, нека биде подсетник, наш учител за новите секојдневни битки кои ги водиме во животот заедно, сплотени и единствени како граѓани на современа, демократска, напредна и безбедна Република Северна Македонија. Делегации денеска положија и цвеќе пред споменикот на Гоце Делчев во градскиот парк, но лично не се појавија ниту шефот на државата Пендаровски, ниту премиерот Ковачевски, кој пак само испратија свои представници.